Двајцата штипски ученици, Трајче и Стефан од угостителската струка во Средното општинско училиште Колен Ехтенин, најдобри на меѓународен кулинарски натпревар што се одржа во Крушево. Во конкуренција на екипи од Унгарија, Гевгелија, Скопје, Велес и Тетово, штипските ученици се покажале како највешти во кујна. Ние победивме со традиционалното крушевско јадење, крушевска јанија со модрис, увисливи и месо. Нас не оценуваше тричлена комисија, треба многу знаење, треба многу голема подготовка. Ова е резултат на напорните подготовки пред надпреварот, но и на постојаната работа во текот на целата година. Учениците кај нас, барем во нашето училиште, во угостителско-туристичка струка, имат практична настава која што ни е задолжителна во текот на целата учебна година, така да тие се постојано подготвени, можеме да кажеме, за такви надпревари. Значи, за време на практичната настава имат практична обука и нормално, тамо се подготвуваат, почнувајќи од потребни продукти, начин на подготовка на јадењата, сервирање, декорирање на јадењата. На уште еден ваков успех од училиштето се надеваат многу скоро. Утре, други двајца ученици заминуваат на меѓународен надпревар во Босна и Херцеговина. Јас и мојот соученик Андри Кочев, ќе учествуваме на меѓународниот надпревар во Сарајево и се надеваме да ќе постигнеме добар резултат. Ние во Сарајево ќе спремаме национално јадење од јагничко месо со модерен начин на сервирање. Целосна подршка за учество на надпреварите и воедно афирмација на струката учениците добиваат од училиштето.